За мандатор за состав на Влада на Република Северна Македонија го определувам Зоран Заев. Заев најави дека ќе понуди нова европска влада ослободена од национализми, во чиј фокус ќе биде економијата. Пред Македонското собрание ќе испорачам предлог за влада составен од квалитетни, одговорни и отчетни кадри, која е решена и која силно ќе се бори со криминалот и корупцијата на сите нивоа, а особено внимание ќе посвети на делот за прочистување на правосудството и на проверка на потеклото на парите кај секој функционер. Ќе водам влада која не знае за скршнување од патот кој после членството во НАТО води до членството во Европската Унија. Ќе водам влада која во целост ги почитува договорот од Преспа со Грција, договорот за пријателство, добрососедство и соработка со Бугарија и Охридскиот рамковен договор. Потврди дека ги продолжува разговорите со ДУИ без да навлезе во детали од процесот. Не одговори на прашањето дали Ахмети инсистира на позицијата премиер во првата година од четиригодишниот мандат, велејќи дека не сака да им наштети на преговорите. Ја повика ДУИ на флексибилност. Уверен е дека ќе успее да формира влада пред да истече рокот и дека се подготвува да биде премиер 4 години. На ова Ахмети на одбележувањето на 19 годишнината од потпишувањето на Охридскиот договор одговори дека ДУИ е фактор на стабилност во државата и дека делува со ладна глава.